Проблемот со тоа што младите луѓе кои што имаат завршено високо образование не можат да најдат работа според струката која што имаат завршена, всушност што секојдневно се отвараат факултети, но меѓутоа без да се направи претходна анализа дали има потреба да се отворат тие факултети или нема потреба да се отворат тие факултети, не е направена никаква детална анализа на всушност потребите на пазарот на трудот и она што младите луѓе го стакнуваат во високото образование, па голема веројатност е тие работи да не се ускладени. Истражување од 2012 година, спроведено од студент на УГД, покажува дека нема голема разлика помеѓу млад човек кој што има само завршено само средно образование и млад човек кој што има завршено има диплома од високо образование во процесот на наоѓање на работа според струката. Понатаму за вториот дел од прашањето, секако постои законска регулатива која што треба да спречува мито, корупција и непотизам во високото образование, но меѓутоа многу дискутабилно е колку тоа всушност се спроведува и колку таа законска регулатива се почитува, знаејќи во фактот дека е потребно да се купи оригинален учебник за да може да се положи кај некој професор и всушност да се оди на испит, знаејќи дека има еден мал милион сајтови на Facebook кои што изработуваат дипломски трудови, магистарски трудови, анализи, истражувања кои што се потребни за високото образование. Главниот заклучок е дека е потребна детална анализа на пазарот на трудот и реформи кои што ќе произлезат од спроведени истражувања да се, за да се напреди образованието и така младите да можат по завршувањето на високото образование да бидат компетентни на пазарот на труд.